поминатото обичајот откуп на невеста бил дел од свадбените обреди, поточно им предходел. Ова така наречено купување на невестата било прифатено како вообичаен начин за пренесување на богатството при формирањето на сватовство меѓу две семејства. Пред да се извело целосното преселување на невестата, веќе се било договорено уште при самиот строј, за да се знае точно колку чинила невестата и кои се даровите за давање. Тоа е всушност размена на дарови, при што на стројот се договараат која страна што треба да даде. Меѓутоа, машката страна требала да даде повеќе, покрај даровите што треба да ги даде за невестата и за незиното семејство, за мајка и за татко и браќа, сестри, требале да дадат и одредена сума пари, која во различни периоди различно се движала. Не се случило да се растури свадба заради даровите. Можело да се почека доколку не е исплатена договорената сума пари, меѓутоа да се растури работа, не. Колку добро бил изведен стројот, толку побргу ќе можело да се премине кон подготовка на свршувачката. Затоа и внимателно се бирале страниците, па затоа и биле дарувани за добро завршената работа. Истражувањата за овој обичај била дека немало загуба на семените богатства. Затоа што какви и колку дарови подготви на вестата, толку ќе биле пренесени во новиот дом, во родот на мажот. Токму затоа, отворено и несебично биле договарани даровите, парите, имотот за новите посватени фамилии. Оно што треба да се истакне до сегашните истражувања го проучувале економскиот и обществениот аспект на овој така наречен откуп и може да се констатира дека нема сигурна загуба од економски аспект на едната или на другата страна. Постои варијанта само каков кој вид богатство се пренесува, значи со парите и волна најчесто што дава таткото на зетот. Невестата ги подготвува даровите што треба да ги однесе во незината нова куќа, што значи таа повторно ќе ги земе во незината нова куќа и тоа се користи и за другите дарувања. Чинот за откуп на невестата има многу подлабоко значење од толку што нам денес ни се чини. Ако се разгледува ова од откуп, така наречен откуп од обштествената страна, можеме да видиме дека доаѓа до воспоставување на ново сродство, затоа што или можам слободно да кажам дека тој ги одсликува правилата на патрилокалното живење, каде жената со мажачката оди во куќата на мажот и кога тоа ќе го префрлиме на сродничката терминологија, таа веќе во новата куќа родителите на момчето ги ословува со маму и тато, што значи дека незините вистински родители немаат некоја улога во незиниот понатамошен живот. Принципите на патриархалното општество биле строги, но чисти. Затоа луѓето знаеле точно кому и кога треба да се поклонат. Знаеле точно што е значењето на хиерархиското поставување на авторитетите во куќата, но знаеле и колку може да смени невообичаеното однесување. Согласно тоа и исплаќањето на тие гревови. Уште на еден момент да се осврнеме каде сепак откупот на невестата до некаде влијал, тоа е она што најмногу се ценело во традицијската култура, тоа било животот и честа, а кога се однесува на жената се мисли на женската честност. Само доколку овој услов не бил исполнет, тогаш можело да се бараат дополнителни давачки, затоа што знаело да свекоро да рече јас барав од тебе човек, а добив, или барав керка, а добив жена. Па дури и до не толку одамна, популярните бовчи беа дел од македонската свадба. И гледајќи од денешен аспект, ни се чини занимливо колку се сменети формите на така наречениот откуп на невеста. И денес се уште постоја траги од овој обичај, но има друга модифицирана форма, односно се викаат подароци по избор на невестата за нејзина волја и потреба.